Сочи Заев на син му Дуле за пълнолетство му отворил фирма за производство на електрична енергия. Тоа е затоа што Зоки многу си го сака своето дете. А ние останата ситна боранија, за разлика од Зоки, ние не си ги сакаме децата. Ние си ги тепаме со закачалка и затоа сите си ги избркавме од дома. Правец во белиот свет да заработуваат, а не овде каде ни сметаат, тука да ни се маткаат меѓу нозе. Е, нема зашто овде да блескаат во економијата. За 4 години, колку што Зоќе неовластено беше премиер на Дип Шитот, 200.000 наши деца отидоа во Европа и Америка, а некој и понатаму. Сургун! Сургун Чопек! Ауфидерзен! Си позајмија пари, си ги собра парталите, не се исплаши од короната и си заминаа од темниот вилает на Зоќи, Заев и неговото судство, парламент и полиција. Само кондурите им ги оставивме овде. Ако Шекеринска организира некаква журка на плошта, да ги наредиме кондурите пред владата, за да можат невладините да лажат по белиот свет, како режимот ги избркал и сега нема кој да го гласа ДУИ и СДСМ, најдемократските владетели во Европа и понатам. Сургун Чопек Ауфидерзен! Само не ми е јасно зашто Зоќе не му отворил на син му фирма за корнишони, како што е фамилиарната традиција, туку за производство на струја, бе. И после ми текна. Му било глупо кога ќе се јавува за тендерите и кога ќе опрашаат зашто се јавил, да им рече: па те барам, братче, за крастајците. Па не му личи на Зоќе да исправа криви крастајци. Тоа е бизнисмен од висок ранг. Кривите крастајци од 250 денари му ги остави на соголениот народ да ги шмука. Тоест да ги јаде со гледање преку излог. Се фати Зоќе за струјата. Прво ја поскапе, па потоа отвори фирма да не му се мучи дете во кој нашиве деца у странство. Или тука што се како што се мачат по фабриките и овие кафиќите за 18.000 по ново, нали? Пардон, само Дуле не е дете. Аа, да се разбереме. Деловно е способен, има 18 години. Така да од сега така и ќе му се обраќаме. Бизнисменот Душко Заев, ви се молам. И не е точно дека нема врска со бизнисот со струјата. Кога дедо му уште на времето имаше патентирано струја без плаќање, дури и патентот му беше потврден со судска пресуда, ако ме разбирате што сакам да ви кажам. Нали? А и татко му Зоќе има врска со производство на струја. Нели струјата оди во Македонија, пардон, во Северна Македонија, по жици. А Зоќе не молеше да не му ја пипаме жицата. Мислам, жицата македонска, сакал да каже. Не пипајте, ќе нема дете во леп да јаде. Мора нешто да работи, што и дае. Струја, струја, мислам, кој ти дава? Аман више од тие крастајци? Па досадно е. Само крастајци да продаш, за крастајци да се фаќаш цел живот. Ле, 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 крастајца, овде крастајца, овде крастајца, оооо, крастајца. Не оди, досадно е. Е, кога вашите деца мораа да емигрираат, кога Пендаровски рече дека и он да не бил председател, ке си одел од Вука Јабинова, па нели е креота и Дуле Заев да си оди? Ви се молам, нали? Сургун Чопек Ауфидерзен! Нека остане младичот и нека ни буфта струја по нови цени. Битно е да дрма добро, а и струјата и марихуаната дрмаат здраво. И кеш има, бе! Па креота е без пари да работи, ко децава наши по кафичиве, нели на функционериве шо се, шо ги отворија. А и фирмава ја крстила со мерак, бе! Абе, поетски! Total Energy. Цело е кога има се. И тоа се е само за Зоќе, ништо за другите. Тотално се! Кога тотално ќе сјебеш државата, кога тотално ќе смениш се, кога народот тотално ќе го осиромашиш, кога тотално ќе изгуби тој народ надешта, тогаш се појавува Total Energy! Фати жица! Целата енергија е од тука! Тотално сите тендери! Или ќе оставите нешто и за кочо, а? За кочо ти не бенеш, а? За кочо, за кочо, за кочо. И за овој одуј што ве бркаше со пиштоли, кима и за него, а? Кима, кима. Мора и за него, бе, тотално барем 25%, па Македонија да оди тотално у курац. Пардон, мислам, Северна. Тоа беше се за денес, народе. Се гледаме за неколку дена. И најважно, не заборавајте да се зачлените во каналот. Бесплатно е.
да ставите допаѓање на видеото и да го споделите видеото секаде каде што можете, затоа што овие видеа зборуваат наместо вас. А ако не ви се допаѓа ова што го работиме, многу ми е гајле. Гледајте го следното, може тоа ќе ви се допадне, па јас на крајот на криштата не сум Здравко Чолич, па сите да ме сакате. Се гледаме! Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. Заинаат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. Заинаат на сите што ме колнеа, а им се врати. Заинаат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. Заинаат на несудените спонзори. Заинаат на судиите кои се корумпирани, джандарите кои се неспособни, заинаат на глумците кои чутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот, заинаат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели, заинаат на сите и заинаат на секого, еве ме пак со третата сезона на Прекутасевски шоу. Јас не сум Пирей, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии. Зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Прекутасевски шоу. И за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу-многу посериозно. Почнуваме.